Марш на зрелост, марш на иднината. Кажав, покажав. Да, ние, граѓаните, склучивме сојуз. Ние, поединци, групи, граѓански здруженија, членови и симпатизери на леви партии, шарени, на центарот, на десни партии, на демократски движења, Македонци, Албанци, Турци, Срби, Власи, Роми, Бошњаци, ние, граѓаните на Македонија, ние, граѓаните на Македонија, го кренавме нашиот глас. Низ секој цврст чекор денеска што го направивме во ритамот на тапанот, низ секоја отсвирена нота со која запеа нашата надеж, низ секој изречен збор со кој што ја соопштивме својата одлучност, зајачи и прозвучи гласот. И денеска, на овој светол датум, 11 октомври, врежано со црвено во колективната меморија на сите генерации на денешнината, гласно потврдивме: да, борбата продолжува! Борбата продолжува! Се излеавме илјадници токму денес, на денот на Народното востание, на денот на антифашистичкиот отпор, на денот на народноослободителната борба. Марширавме по булеварот Партизански одреди во чест на Скопскиот партизански одред, Прилепскиот партизански одред, Козјачкиот, Кавадаречкиот, Крушевскиот, Битолскиот, Кичевскиот, Кумановскиот партизански одред. Марширавме за враќање на државата во рацете на граѓаните. Ја одземаме од мафијата и фамилијата на Никола Груевски. Марширавме за враќање на парите кај граѓаните. Ќе ги вратиме до денар. Се што украдоа, се ќе вратиме. Почитувани граѓани, денес марширавме за достоинствени плати од кои ќе се живее, а не да се преживува. Марширавме за заштитени и задоволни работници, за силни мали претпријатија што ќе добијат голема помош од државата. Од каде пари? Ете од таму пари. Ќе ги вратат украдените пари. Има се да вратат. Буџетот после декември нема да се полни само од одговорните граѓани кои си ги плаќаат даноците. Ќе се полни и од парите на граѓаните украдени и разнесени по рајските земји. Марширавме, почитувани граѓанки и граѓани, за добар живот на сите граѓани во Македонија. Марширавме денеска за деца да не просат по улици, семејства да не гладуваат по домови, родители да не плачат по аеродромите и автобуските станици. Марширавме за кров над секоја глава, за секој човек. Марширавме за здравство што ќе лечи, а не да убива, за знаење кое учи, а не за образование на кое се робува. Марширавме за државен систем што помага, а не систем кој што повредува. Денес повторно е 11 октомври, почитувани граѓани. Знам, а знаете и вие, и 11 октомври 2016 година ќе биде врежан со црвено. Зашто и генерациите на денешнината, на кои им припаѓаме, исто како и партизаните од 11 октомври 1941-та, со својата одлучност, храброст, решителност, мудрост, се кренаа во одбрана на идеалите оставени во аманет, во одбрана на вредностите, вистината и правдината, во одбрана на своето достоинство, на иднината на нашите деца и на нашата единствена Република Македонија. Како што во 1944-та беше одбранета Македонија, и ние ќе успееме да се одбраниме себе си, нашите деца, Република Македонија. Нека ни е честит 11 октомври, денот на Народното востание, и сите да сме горди. Испишуваме историја, рушиме режим, а си ја враќаме слободата. Отвараме пат на животот. Погледнете, Васко, Ивана, Ѓорѓи, наслушнете сите. Денешниот марш, нашиот марш, е нашиот марш на нашиот глас. Овој марш